А ова е исто камера? А, ова е фотокамера, односно фотографски апарат. Ова е джебниот апарат на Милтон, значи ова најчисто е апаратот кој што чисто е? Одел на терен. Джебен апарат? Да. Кукави джеб. Кукави джеб. Значи имале многу тешка опрема која што ја носеле со себе, се вади овој дел, се ставаат стаклени плочи, рамката му овозможува да бидат внатре во целосна темнина. Кога ќе се тргни делот, тогаш веќе плочата е внатре во темнина, меѓутоа отворена е на светлина од една страна и кога ќе се тргни капакот од тука, тогаш веќе светлината навлегува и се ја црта сликата внатре на стаклената плоча.